Колега Чаракчиев, искажавте тешка навреда спрема земјоделците и тутунопроизводителите дека истите калкулираат и манипулираат со тоа што не го предале тутунот во количина од околу 200 тони од минатата година. Не го предале со оние откупни цени кои што беа минатата година, а сега ќе го предадат тутунот на овогодинешната реколта и просечна цена од 160 денари. Ги навредивте со овој ваш исказ. Друга забелешка која што ја имавте се однесува на тоа дека во измените на законот не бил продолжен само временскиот рок. Следствено на продолжување на временската рамка за откуп е и обврската, односно начинот на кој што ќе се изврши откупот кај самите откупни претпријатија. Истите ќе го превземат овој дел од недоговореното производство на тутун. Ви благодарам.